повод за вечерашното дружење е тоа што оваа година Деница полни цели 50 години од незиното издавање во 1968 година. Некои песни се вонвремески и ако може да се прогласат за Евергрин во поезијата, Деница секако би била една од нив. Го знаеме Петре Андреевски како автор на Касни порасни, Шарам барам, Од детството, Пирей, На вечната куќа, Последните селани, Сите лица на смртта. Но најважно за нас е тоа што Петре Андреевски, оној кој ја љубил Деница, оној кој ја преточи таа љубов во стихови топло, искрено и бескрено. Уште нешто е важно за Петре Андреевски. Петре Андреевски е голем патриот. Напати толку ја поврзува љубовта кон Деница со својата љубов кон татковината, што на моменти не збунува. Дали примарната намера му е да слее својата љубов кон одредената жена или пак цело време ја величи својата татковина. Во таа чест, нашите советници Виолета Димитрова, Душица Крстич, Василка Дрварова, ќе ги видиме во поинакво светло, ќе ни читаат и ќе не подсетат на дел од најубавите стихови посветени на Деница. Ова збирка е напишана во модернистички стил, јако 50 години, и нема одредена ритам и рима во песните. Значи, авторот на песните ја остава својата душа, искажана баш преку стихови кои што немаат рима. Во Деница на машки начин, добар машки начин, е прикажана љубовта кон една жена, која што не сме сигурни дали е кон жената или кон татковината, и Деница е поделена на три дела. Првиот дел од книгата, од стиховите, се наменети за љубовта кон Деница. Вториот дел од книгата е тагата на авторот по разделбата со Деница, и третиот дел е делот каде што тој тагува по за болеста и смртта за Деница. Мене ми падна честа да ја прочитам, според мене, најубавата книга, песна од книгата, баш Славата на љубовта. Голем дел од стиховите од оваа стихозбирка се ноѓаат денеска како мудрости на љубовта на социјалните мрежи. Значи, иако е стара, сепак овие стихови се уште важат. Кога ја љубев Деница, кога ја љубев Деница, како да калеме светлина на мракот, како да топев снегови фатени во движење, како да станував единствен сведок за бакнежот меѓу металот и громот. Кога ја љубев Деница, како да му пронаѓав брзина на каменот, како да му ја делував душата од телото, како да го палев барутот на тилот од смилот и трндафилот. Кога љубев Деница, како да внесував летен воздух во воздухот зимен, како да ги откривав сите рудници на злато, како да добивав телефонска врска со сонот од сите успани работници. От ја љубев Деница, како што ги отварав пролетните аптеки, сместени во гласот на Славајот, како што Славајот ги спријателуваше небото и земјата, како што таа ми одземаше тежината додека трчав кон неа, како што не можев да видам ништо освен неа, како што таа живееше додека јас умирав, како што и јас не знаев како би умрел ако таа не се родеше. Кога ја љубев Деница, како да учествува во создавањето на првата македонска држава. Првите податоци за Деница. Деница доаѓаше од секаде, како дух што го пропуштаат и мртвите стражари, на сите момчиња да им се јавува во сонот. Таа беше како оној врач кој, гледајќи во цвекињата, држеше говор за потеклото на медот. Таа го имаше вкусот на храната што гласно ја чвакаа моите предци. Кога бев со неа, јас дишев во сите светови, од и во неа се среќаваат сите страни на светот. Деница значеше и најголема денгуба и најголема тајна за државната безбедност. Деница значеше и детски додаток и распределба на доход по ефект. Незините зборови ги повторував како редкост во друга редкост пронајдена. Таа беше растојанија од една болка до друга и жесток пијалок што се разнесува по куките. Таа знаеше една буква со која почнуваат сите зборови и можеше да викне и да ги смени годишните времиња. Заради неа, пријателите по цел ден не сакаа да ме видат, размислувајќи за неа, можеше да се загине и во најкусиот ден и во најтоплото попладне. Таа беше оган со оган што се гасне.
Незината возишка ги соединуваше и најодалечените населби, отикајња започнуваа сите самраци, што правеа излет со лилијакот, а завршуваа во трат. Таа знаеше и во кој овошен плод завршиле дождовите. Дениција беше датум на доброволни дарители, на нешто и заради неа јас почнав одново да верувам во Бога. Преку дневните весници сакав да се откажам од сите роднини, што не веруваа дека нејзиниот бакнеш може да лекува и да разболува. Од неа јас дознав и мисли што мисли змијата на небото и кога воздухот има мака. Оти како што дишеше таа, така растеше и дневната температура. Ке ги отпретам сите горешти над мојата глава. Ко суво дрво на сува рида, реките ке ги заковам. Ке те предплатам на вечна љубов и вечни времиња. И ке те љубам и губам, и во пости и пред гости, само да ме сакаш. Ке ги подкупам сите човечки сетила и патила. Сите светлосни преджи, песија золчки ги врзам. Сите денови и ноќи на својот почеток ќе ги вратам, ќе ти дадам се што е солено и молено, само да ме сакаш. Ќе спијам во движење, сенката своја ќе ја прескокнам, ќе ги затнам сите извори, се што гори, ќе отворам, ќе направам да не се знае кој е лево и десно, ќе ги набирам сите звезди, ќе ти влетам и ќе ти влепам една шлаканица, но само да ме сакаш. Ќе ги шпионирам сите кратци на твоите часови. Ке ги исфрлам од употреба страните на светот и светот под црна ноќ од мижанка ке го истрчам и ке те фалам и кудам по сите небеса, но само да ме сакаш. Кај ке стасам, ке разделам топло од студено, на шекерот ќе му забранам да се споредува со тебе, не ке оставам расстојање што ке биде меѓу нас, со ова што го велам и слепо и глува ке исцелам, само да ме сакаш. Песна за нејзината песна. Немаше земја кај што не ја сретнав неа. Оти без неа бев никој и никој не ме познаваш. По нејзината воздишка го запомнува воздухот, за да можам да ја стигнам, незабележан од никого. Но таа беше побраза од сите небесни светлени, зашто секаде сама си го осветлуваше патот. Објаснувајќи ја како семир во купечко јаболко, главата ми се полнеше со запалливи течности. Бели и црвени дождови капеа од овошките. Житата и шумите ја следеа во групни походи и се околу неа ја добиваше нејзината форма. Кај што јас влегував, таа излегуваше. И од отворите ја мразев само нивната празнина. А ме рануваше како невеста. Ме целеше како сестра блажената ноќ што ја открив во неа. Бев првиот изследувач на таа топла темница, неисцрпна, како звездите и бесценетите камења, кои вечно се празнат, а никако да се потрошат. Каков страв се пребра во допирот со таа кожа што болскаше и заоблуваше како свртено вретен. Огнот и водата добиваа паралелна брзина и во збирот љубовен постојано се одзема. Се што се уништуваше, беше заради неа. И се што се обновуваше, беше заради неа. Така светот се делеше на видлив и невидлив, на неослободени земји и на земји во развој, но немаше земја кај што не ја сретна.